Почитувани, Либерално-демократската младина изминатиот период активно се залагаше за промовирање на проектот Субвенциониран студентски оброк и други студентски потреби, што на иницијатива на нашиот министер Зоран Шапуриќ, владата го усвои на почетокот на оваа година. Сакаме да известиме јавноста дека со цел да се започне имплементација на овој проект, наскоро во собраниска процедура ќе влезе Законот за субвенционирање на студентски оброк и други студентски потреби, кој ќе биде основа за целосно дефинирање на проектот, кој ќе значи конкретна помош и поддршка на студентите. Како што имаме изјавено на неколку претходни пресконференции, на овој начин студентите за значително пониска цена ќе може да се хранат во рестораните што ќе потпишат договор со Министерството за образование за субвенционирање на студентски оброк. Право на субвенциониран оброк ќе имаат редовните студенти на додипломски студии на државните и на приватните универзитети, кои се државјани на Република Македонија и се регистрирани во системот. Оваа можност студентите ќе имаат право да ја искористат од понеделник до петок од 8 до 20 часот навечер. Оваа поволност нема да важи за време на зимскиот и летниот распуст, за празници и во неработни денови. Плаќањето на оброкот ќе се врши на два начина, и тоа преку мобилен телефон и преку дигитална картичка. А воедно се разгледува можноста истиот да се користи и преку Европската младинска картичка, која како проект ја спроведува Владата на Република Македонија. Оттука, се надеваме дека законот ќе добие широка политичка поддршка и студентите во Македонија конечно ќе можат да ги користат истите поволности како и студентските во европските земји. Благодарам.